Добар ден. Криминалната рака на Никола Груевски ги зароби државните институции. До сега, наместо интересите на граѓаните, институциите го штитеа криминалот на власта. После 11 декември, целата држава ќе ја впрегнеме во служба на граѓаните. Нема да има отпуштања од јавната администрација. Ниту еден човек што е вработен во администрацијата не треба да стравува за своето работно место, нормално, освен оние кои го прекршиле законот. Администрацијата ќе биде сервис на граѓаните, а не партиска испостава на владеачката партија и резервоар за таканаречени сигурни гласови. Клучните институции ќе работат во две смени, од 8 до 20 часот, за да може граѓаните во секое време да ги завршат потребните работи. Ќе има контрола над власта и правда за сите. Функционерите нема повеќе да се луксузираат со народни пари за свои лични цели. Ќе го продолжиме мандатот на специјалното јавно обвинителство. Гарантираме целосен реизбор на сите судии во државата. Пресудите ќе ги пишуваат судиите, а не партиските штабови. По примерот на земјите од Европската Унија, ќе донесеме закон за запленување на криминално стекнат имот, вклучувајќи и корупција и организиран криминал. Криминално стекнатиот имот и украдените пари ќе ги вратиме на народот. Секој потрошен денар од буџетот на државата ќе биде на увид на граѓаните. Криењето на јавниот долг ќе биде кривично дело. Ја враќаме безбедноста на граѓаните. Ќе го вратиме маалскиот полицаец на кого граѓаните во секој момент ќе можат да му се обратат. Ќе го вратиме и достоинството на армијата на Република Македонија и на војниците, кои ќе имаат услови за работа според врвните НАТО стандарди. Градиме една Македонија во која сите ќе бидат еднакви, сигурни и безбедни. Гласањето за број 4 е глас за живот во Македонија. Ви благодарам.